Компанијата ЛТХ Леарница е компанија која што произведува алуминиумски одлеаноци со во моментов 500 вработени и се во континуиран процес на инвестиции. Со финансиската поддршка која што Владата на Република Северна Македонија веќе две години континуирано ја стимулира и ја доделува на компаниите, од страна на Леарницата ЛТХ беше препознаена таа можност и стана корисник на таа финансиска поддршка. Она што сакам да го истакнам е многу важно што тоа во компанијата беше насочено во технолошкиот развој, во продуктивните нивни инвестиции кои што беа препознаени од нивната страна и ги потврдија политиките, успешните економски политики на владата, која што акцент и големо значење дава на токму бизнис секторот. Во рамките на Леарницата ЛТХ, позитивен пример е исто така што тие во своето секојдневно производство големо внимание даваат и на едукацијата, на со што се справуваат со предизвикот на недостиг на работната сила и во фаза се на воспоставување на едукативен центар, кој што всушност само заеднички може да се, како проблем на недостиг на работната сила, заеднички да се поспеши, да се подобри, од една страна владата со своите политиките, а од друга страна самите компании, кои што всушност крајна цел на сите заедно ни е создавање на поволна економска клима, создавање на потребна работна сила, зголемување на животниот стандард и на економскиот раст воопшто.